Сигурен сум дека момците знаат дека во денешниот фудбал нема аутсајдер или лесни или тешки, или помалку лесни или помалку тешки натпревари, него секој натпревар мора да пристапите максимално сериозно и да го дадете својот максимум, ако сакате да имате успех. Во спротивно, не може да се надевате на било што позитивно, затоа што сите напредуваат со огромни чекори напред и со оглед на Лихтенштајн, што покажа посебно на некои натпревари во последните 6 до 7 месеци и се работи за како сериозен тим. Сигурно. Кој секако дека од своја страна гледа и простор и можност за сензација или за добар резултат, но на нас е да го одиграме натпреварот максимално сериозно и на нашиот, пак ќе повторам, на нашиот максимум. Сигурно дека е добро да се тргне со победа, се сложувам со тебе. Ние гледачите, посебно овие што не се толку упатени во фудбалот, секогаш тие селекции ги гледаме малце со, нели, со некој сомнеж дека се многу послаби, но се сложувам со тебе, сите напредуваат. Убаво ќе биде да тргнеме со три бода, затоа што после ни доаѓа една селекција која веројатно ќе биде на некој начин директен конкурент со нас за таа борба за второ место и да се надеваме дека нашите играчи ќе тргнат како што треба. Добро е. Пресинг со Дарко Панчев.